Креативна велигденска работилница во организација на Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ денеска се одржа во Велес. Вештината за декорација на велигденскиот символ споделена со домаќинките кои беа дел од работилницата, за која организаторите велат дека е традиционална. Велигден е символ на нашата вера, на нашето постоење, но и на нашата иднина. Велигден е празник и на семејството, а жената секако како стожер, како основа на семејството е таа која што е чувар на традицијата. Ние сме денеска тука точно да покажеме дека жената ја негува и ја чува традицијата. Ќе покаже денес тие својата креативност во изработката на вапцувањата јајца, меѓутоа и нивното декорирање. Црвената боја секако е доминантна, како боја на крвта, меѓутоа и боја на победата, затоа што Велигден е празник и најрадосниот празник, затоа што ја славиме победата на животот врз смртта. Попова вели дека ваквите работилници имаат двојна цел: зачувување на традицијата, но и поттикнување на хуманоста. Хуманитарен карактер ќе има и овој пат оваа наша креативна работилница. Средствата кои што денеска ќе бидат собрани од продажбата на овие велигденски јајца и на храната која што ја подготвија членките на Унијата на жени, ќе бидат донирани во хуманитарни цели на помош на еден наш сограѓанин. Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ од Велес додели благодарници за своите соработници, а работилницата заврши со желби за среќни велигденски празници.